Општина Пробиштип интензивно подготвува проектна документација која ќе ги реши проблемите со вода, канализација и патна инфраструктура за сите села во општината. Општината е одлучна идната година да ги спроведе сите овие проекти кои ќе стават крај на проблемите со кои жителите се соочуваат, а за нив се елементарни. Основно ќе се решава проблемот со вода за пиење. За средините каде приклучокот од градскиот водовод е неможен, се прават елаборати за посебни системи. И се прават истраги за тоа каде да се направат бушотините, ќе ги издвојам селата Грезилевци, Зарапинци, Пуздерци, Стрисовци и Лезово исто така има проблеми со водоснабдувањето, а за селата Пишица, Гујновци и Гајранци ќе направиме исто така една заедничка филтер станица која што ќе биде поврзана на цевководот што оди од хидросистемот Злетовица за Штип и Свети Николе и со тоа во најголем дел ќе ги решиме сите проблеми во делот на водоснабдување. Паралелно се подготвуваат и елаборати за решавање на патната инфраструктура. Ќе издвојам како проекти веќе готова проектна документација за селото Рудари. Исто така во селото Древено се работи на проектирање на неколку помали улички, се работи и на изработка на проектна документација за селото Шталковица, кое што е прва фаза од поврзувањето на Пробиштип со Пониква. Со тоа ќе го решиме делумно проблемот оваа наредната година и во иднина ќе продолжиме за целосно комплетирање на поврзувањето на Пробиштип со Пониква. Од Министерството за транспорт и врски веќе се одобрени проекти кои се однесуваат на канализационата мрежа, за што договорот ќе се потпише деновиве. И веднаш после тоа ќе почнеме со постапка за изградба на систем канализационен во селото Драч, таму нема никаква канализација, а има доста млади луѓе кои што живеат таму. Во делот на атмосферската канализација имаме готови проекти во Злетово, тоа е кај школскиот двор, пред пензионерското, на улицата Јане Сандански и еден долгогодишен проблем од патот кон селото Рудари, кој што прави значителни проблеми атмосферската канализација поради разликата висинска во теренот на околните куќи и тука имаме готов проект и се очекува негова реализација. За сите овие проекти општината ќе обезбеди средства, а се изготвува и календар за реализација. Градоначалникот Тони Тоневски е одлучен дека сите комунални инфраструктурни проблеми на жителите ќе бидат решени.